Димитър Люботенски, значи веки е втор, трет ден от първият описан рок на описите на университет Гоце Делчев. Како може да се сумира до сега описите? Добър ден на сите. Значи, како и секоја година, значи, имавме гужа овие први два дена, значи денес тече третиот приемен ден. Задоволни сме од бројот на пријавени кандидати, значи имаме над 700 до сега, остануваат и утре, значи ден за пријавување, заклучно со понеделник. Што, кај може да ги следат тие прелиминарни резултати? Гледам дека веќе се појавуваат на интернет, можат ли они кои што аплицирале веќе да си ги гледаат своите резултати таму? Да, секо, значи на нашата веб страна во делот Уписи 2019-20, значи има опција да се провери моменталната ситуација или на кое место се наоѓаат според бодовите. Ова листа се освежува скоро на секои 2 часа, така да ако поднесат документи денес, то вечер до 20 часот веќе се обработени сите и може да се видат. Кои се факултетите кои што има најголем интерес? Се уште факултетот за медицински науки? Да, како и секој, значи најголема конкуренција има на факултетот за медицински науки оваа година и исто така и факултетот за информатика. Но драго ни е што на скоро на сите факултети има заинтересеност. Значи немаме факултет каде што нема пријавен ниту еден, значи на секој има пријавен. Оваа година се јави некаков проблем со училишната матура, уште еднаш да подсетиме за матурантите, односно за средношколците, што е тука проблемот, кој се може да се пријави, а кој нема да може? Да, точно така, значи тоа е законска одредба која што е излезена уште од лани, некаде баш околу писниот рок, кој што беше ланскиот описен рок. Според оваа законска одредба, значи оваа година немаат право на упис студенти, односно ученици кои завршиле средно образование со училишна матура или со завршен испит. Значи само со државна матура, оние кои што ја положили оваа година имаат право на упис на факултет. Но тоа не значи дека и останатите други не можат, значи сите оние кои имаат завршен училишен или завршен испит пред 2018-19, значи 2017-16, 15 наназад имаат право да конкурираат. Што се однесува до вториот и третиот описен рок, што се очекува таму, кои се датумите да повториме? До датумите беа, значи 15 и 16 септември е вториот и 25 септември третиот приемен рок. Слободно, значи сите што ќе останат места ќе бидат објавени тогаш, значи според оно што ќе биде попунето без тие попунати места од првиот рок, така да и ако некој е закаснал, значи или немал комплетна документација, не е проблем, има шанса да го направи тоа се. Има ли сега во овие моменти и за странски студенти кои што се пријавуваат или тие могу полоци? Да, значи отворен конкурс, односно важи и за странските студенти, за нив пошто има друга опција на поднесување на документи, значи други документи кои се потребни, исто го правиме и тоа, имам одредено лице кој што работи со овие студенти и упатува што треба да направат и каде, така да не е проблем. Интерес? Има интерес, значи сега до сега значи има една бројка околу 110 странски студенти.